19 декември е 353-тиот ден во годината според Григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 12 дена. 1887 година. Во Велес е роден Михајло Шољев, македонски сликар. Работеше реалистички пејсажи, копии на фрески и илустрации. Почина во Скопје во 1972 година. 1907 година. Починал Димитар Поп Ѓоргиев Беровски, македонски национален деец и револуционер. Бил главен организатор на Разловечкото востание, а по неговото задушување се вклучил во организирањето на Кресненското востание, при што бил избран за началник на востанички штаб. 1921 година е роден Блаже Конески, истакнат македонски книжевен, културен и јавен работник, академик, поет, прозаист, есеист, литературен историчар, филолог и професор на Филозофскиот факултет во Скопје. Бил и еден од кодификаторите на современиот македонски литературен јазик и значајна личност во македонската книжевност. 1942 година, во манастирот Свети Никола во село Прилепец, Прилепско, во борба против бугарската окупаторска војска и полиција, откако беа предадени, загинаа деветмина борци на партизанскиот одред Ѓорче Петров. Борбата на Прилепец претставува легенда за херојството на македонските партизани во борбата за слобода. 1973 година. Во Кавадарци е роден Врбица Стефанов, поранешен кошаркар и репрезентативец на Македонија и поранешен тренер на МЗТ Аеродром. Играл на позицијата плејмејкер. Тој е повеќекратен освојувач на првенствата и куповите, како во Македонија, така и на европската сцена. Кариерата ја завршил во 2009 година на 35-годишна возраст. 2002 година. Почина Александар Сариевски, македонски пејач на македонската народна музика и композитор на новосоздадени фолклорни песни. Сариевски е композитор и текстописец на познатата песна „Зајди, зајди, јасно сонце“. Во своите песни ги опеал родниот Галичник, невозвратената љубов, печалбарството, а познат е по многу хумористични песни. Неговиот музички опус претставува дел од македонското културно богатство. 2006 година. Почина Гоце Николовски, познат македонски пејач на народна музика. Познат е по својот голем хит „Бисер балкански“.